радио Слободна Македонија. Добар ден, почитувани слушатели, уште една емисија Круг. Денеска е среда пред Нова година. Иако можеби овие денови се добри за релаксирачки теми, сепак актуелната политичка состојба во Македонија е таква која што не дозволува некоја голема релаксација, барем во овие денови. Се надеваме можеби попразничните празници ќе биде поинаква состојбата. И во овој круг денеска имаме политиката внатре. Со мене мој гостин денеска е Илија Димовски, пратеник на владеачката ВМРО ДПМН. Димовски, близ прашање пред реклами, како ја оценуваш актуелната политичка состојба пред Нова година? Интересно какви новогодишните празници. Океј, по разговорот влегуваме одма по една кратка пауза. Велес 91,5 FM. Круг со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Повторно назад во кругот, мој денешен гостин Илија Димовски. Димовски, ќе направим еден пресек и она што значи разговори околу финализација на договорот од Пржино, меѓутоа и она што значи сува класична политика и на политичката сцена во Македонија. Во вториот дел за почеток преговорите, односно разговорите меѓу работните групи за договорот од Пржино се веќе известен период во мирување, успеавте да го затворите пакетот што значи околу државната изборна комисија. Сега е таа чинам целосно функционална и може слободно да се препушти на оние обврски што значат регулирање на избирачки список и сите други ситуации. Има доволно време да се ги заврши своите обврски. Остана медиумите како незатворена тема. Има најави пред новогодишните празници дека може да продолжат разговорите овие денови или ќе се чека најавата на Хан за доаѓање па продолжување на разговорите? Околу прашањето на медиумите не е прашање на техника и методологија на преговори, нити на динамика на преговори, туку е прашање на принципи. Јас не очекувам дека пред празниците би имало некои поместувања околу тоа прашање, заради тоа што тука базично браниме принципи, а тоа се стандарди, саморегулација, слобода на медиуми и либерализација на медиумскиот пазар. Она што условно кажано другата или другите страни го застапуваат е дополнителна регулација и наметнување на казни за медиумите. И тука ние во суштина имаме нешто што е спротивно од нивните декларативни заложби. Апсолутно. За мене јас и во разговорите во клубот на пратеници во еден момент изреагирав прилично жестоко кога сватив дека целата дебата и целиот правец кој што се води таму се сведува на две прашања, а тоа е кадровски опозицијата да ги превземе Агенцијата за медиуми и Македонската радиотелевизија и второ да воведеме одредби со кои што па на приватните и комерцијални медиуми би наметнале драконски казни. И велам вака, ако ние 6-7 години сме под постојан оган од таа страна, вклучително со нивните медиуми, нивните новинари, дека вршиме партизација, дека нема слобода на медиуми, дека не знам во Република Македонија исклучително е тешко да се биде новинар или да се раководи со медиум и на крај се сведува тоа целото на една кадровска промена на директор на Агенцијата за медиуми или на членовите на советот во Агенцијата за медиуми и со воведување на нови казни, значи тогаш се соочувате со една ирационалност која што ништо повеќе не може да предизвика освен да ви се преврти жолчката. Тоа е резултат на недостаток на идеја, на концепт на опозицијата како да се подобри медиумскиот простор или на желба за превласт врз медиумите? Тоа е многу погенерално прашање. Прво, превласт да, но во принцип луѓето не разбираат дека сите мани што ги имаат во работата на својата партија доаѓаат од нив самите. Или не разбираат, или не сакаат да прифатат, зашто ако прифатат, ќе треба да се повлечат тие луѓе кои што ја раководат опозицијата. Знаете, многу им е полесно да кажат дека имаат лоши резултати на избори или тековно во спроведување на својата политика, заради тоа што некој друг е крив, заради тоа што банките се криви,
заради тоа што медиумите се криви, заради тоа што синдикатите во еден период беа проблем за опозицијата, во еден период беше Македонската православна црква, па беа во војна со Народната банка на Република Македонија пред една година, со Македонската академија на науки и уметности, пред година и пол беа во отворена војна со повеќето државни универзитети, ако се сеќавате. Значи нив тоа им е полесно. Полесно им е да покажат прст дека Маријан Николовски им е проблем, Илија Димовски им е проблем или било кој друг, отколку да седнат и да се запрашаат што е тоа што СДСМ не успева да ја одлепи од тие 10 на 11-12% поддршка. Тука во тие разговори за медиумите има една ситуација во која што опозицијата тврди дека вие го пролонгирате процесот на решение, од друга страна условно кажано власта вели дека опозицијата врши обструкција околу затварањето на ова прашање. Колку ова прашање има можност да се затвори пред истекот на оние рокови за да се запазат изборите на 24-ти. Со оглед на тоа дека медиумите, оној спорен дел што беше околу рекламирање и така тие прашања затворени со избирачкиот список. Така е. Значи, три елементи. Прво, во изборниот законник комплетно е регулиран периодот од сега до избори во однос на работата на медиумите. Нивната обврска. И нема спорни работи. Тоа е изгласано во собрание, останува агенцијата за медиуми и Државната изборна комисија да го наблюдуваат, мониторираат и да го спроведат законот. А медиумите да го почитуваат. И тука ги има сите одредби на балансирано известување, пристап до медиум на сите подеднакво и така натаму и така натаму. И тоа е усогласено од страна на парламентот. Парламентот едногласно го изгласа изборниот законник и не може да се доведе до дилема. Второто прашање е фактот дека законот за медиуми и законот за аудиовизуелни медиумски услуги не е директна обврска во договорот од пршина, туку е генерална обврска во смисла да се работи на подобрување на состојбата со медиуми. Ние имаме закон кој што е донесен пред година и пол, кој што ги доби сите најпозитивни оценки од сите меѓународни институции, кој што ги доби позитивните препораки од сите медиумски здруженија во Република Македонија. Пред неколку дена излезе извештај на една европска твининг мисија за работата на агенцијата за медиуми, која што е во суперлативи за агенцијата. Со исклучок на тоа дека има недоволно вработено. 50 луѓе биле недоволно. Тоа е проценката на официјална мисија на Европската Унија. Од тој аспект, ние сме спремни да разговараме и понатаму. Нема дилема. Значи, на секоја тема. Тоа е принцип кој што мора да се запази. Но ако правиме промена во законите, тоа не значи и не смее да значи враќање назад. Ние не можеме да внесуваме одредби кои што биле карактеристични за претходниот систем или кои што се карактеристични денеска за држави како Северна Кореја, Белорусија и слични. Значи ние можеме да прифатиме и преговорите може да завршат и утре. Ако се прифати дека одиме по принцип на стандардизација, поддршка на саморегулацијата. Не може државата да ја регулира содржината на медиумите. Тоа е прашање на саморегулација во сите нормални европски држави. Ако одиме кон либерализација, утре можеме тој пакет да го затвориме. Ние во еден момент, ако се сеќавате, кога се види дека ние СДСМ и посредникот Ван Хојте имаме сосема различни концепти, ние во еден момент рековме да ги тргнеме сите три предлози од маса и да ги оставиме настрана. Тоа беше едната опција. Другата опција беше да најдеме закон од некоја европска држава, понудивме 20 на 22 држави, да направиме copy-paste, да се изразам компјутерски, че го копираме законот од било која од тие европски држави и да го изгласаме во собрание. Че не велиме Тие опции стојат уште во игра или на маса се е на маса, но зборам за принципи и повторувам, ние нема да прифатиме измени на законот кои што ќе значат две работи. Прво, враќање назад, како што кажав, и второ, нема да прифатиме измени на законот кои што ќе ја направат Македонија експеримент. Тоа е и прашање кое што за кој жестоко се спротивставија и двете новинарски здруженија во Македонија, иако да речеме едното здружение ЗНМ имало поприлично блиски ставови, да речеме, по одредени прашања во опозицијата, меѓутоа овде настапија заеднички у поглед на измените на законот за медиуми, дека
партизација или условно кажано наметнување на партиски решенија во МРТВ, во изборот на членови на Совет нема да помине, така што тука веројатно ќе треба да се бара друго решение. Тука ние имаме идентичен став и со ЗНМ и со МАН. Тука нема дилема. За нас нема никаква дилема. Концептите кои што ги нуди посредникот и СДСМ се спротивни на тоа. Колку и да бидат пакувани во обланда. Го слушам деновиве СДСМ како зборува за слобода на медиуми, а во исто време предлага закон со кој што ќе може во еден ден да се затвараат медиуми без никаква дилема. Сам тоа е илузорно. Сега тие зборат за европски принципи, а предлагаат 10-кратно зголемување на казните за медиумите. Значи, ево шеднаш, 6-7 години ни рипаа наглава во собрание да ни кажат колку казните во Македонија биле големи. Ние донесовме еден закон за прекршоци, системски закон, со кој што направивме генерално усогласување и намалување драстично на казните. После тоа СДСМ излага со предлог да се зголемат казните за медиуми. И си велам, дали сум луд, дали нешто пропуштив, дали нешто не видов. Значи, тоа е базично недржање до искажан збор. Не може во политика и во живот, во спорт, во музика, во уметност 6 години да зборуваш едно исто, да зборуваш дека казните се високи, 7-та година предложиш 10-кратно зголемување на казните. Се враќаме по кратка пауза на истата тема. Тука има уште неколку прашања, па потоа влегуваме во другиот дел. Гергелија 97,7 FM. Круг со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Повторно назад во круг, почитувани слушатели, Илија Димовски, пратеник на ВМРО ДПМН, е мој гостин и дел од преговарачкиот тим на владачката партија во разговорите за Пржино. Димовски, од тоа што се случува во медиумите, во разговорите за медиумите, всушност се случуваше условно кажано и за останатите претходни процеси на разговори. Ако сумираме, ние ќе видиме дека ниту она што се бараше претходно за начин на проверка на избирачки список и такви работи, многу од она што го имаше како замислено или како декларативен говор опозицијата изминативе години и половина, на терен не се случија такви драстични промени, иако еден период и вие дори баравте и од регистрација со отпечаток на прст, ништо. Генерално се има чувство во јавноста дека декларативните зборови за промени, за реформи кои што треба да допринесат, условно кажано, амбиент за, како вели опозицијата, фер избори, се сведуваат на решенија кои што можеби подоцна да произведат повторно алиби за негодување и непризнавање, да условно кажеме, да речеме, на изборните резултати кои треба да бидат нели финален на тој на тој договор од Пржино. Стравувате од таква опција? Вака, ајде да го искористам вашиот пример околу избирачкиот список. Кога се разговараше за избирачкиот список, ние кажавме вака: ние веруваме дека избирачкиот список е на ниво на стандардизација како во сите европски држави и дека не може да биде оспоруван и тој да биде користен како причина за непризнавање на избори. Но гледаме дека другите партии имаат недоверба спрема избирачкиот список и за да ја отстраниме таа недоверба, ние велиме вака: све што другите партии ќе договорат како да се дојде до верификуван избирачки список во кој што тие ќе веруваат, исто како што ние веруваме, за нас е прифатливо. Се сеќавате дека СДСМ предлагаше активна регистрација со регистрирање на сите кои што сакаат да гласаат во одреден период пред изборите. Ние рековме дека за нас тоа е прифатливо. И потоа се повлекува. Потоа СДСМ се повлече. Значи практично на тој начин покажа дека паѓаат во вода сите стравувања за претходните изборни циклуси, односно сите обвинувања за претходните изборни циклуси. Сега гледаме дека тоа нивно повлекување ќе биде злоупотребено и почнува да се злоупотребува од највисоко ниво. Овие денови слушаме од страна на опозицијата дека избирачкиот список немало време да се затоа да прашам. Да, ако ме прашувате дали ќе влеземе во период во кој што опозицијата, односно СДСМ, ќе се обидува да најде влакно во јајцето за да не оди на избори, да, во таков период сме и се повеќе и се посмешни причини ќе слушаме.
за да си најдат причини да избегаат од избори. Нити ќе им е прв пат, веројатно нема да им биде нити последен пат, нити па некој ќе биде изненаден во оваа држава. Не сваќаат дека ако се во калта со такви пристапи, уште подлабоко ќе бидат во калта. Заради тоа што дури и оние луѓе кои што можеби од објективна позиција кои што не се членови на партии или не се поддржувачи на партии, од објективна некоја дистанца ги посматраат работите, сваќаат дека ние живеевме во период од година и пол тешка политичка криза која што веројатно најтешката од 90-та на и тешка да се менаџира, вака кажано од другава страна на Види, прво имавме знаеме, имаме конфликт, се бараше решение, и тогаш имаше 6 месеци, 9 месеци се затвори пошедно. Ние 2 години живееме. Тоа баш сака да го потенцира. Оние луѓе кои што од објективна дистанца го гледаат се тоа, кои што тераат нормален живот, кои што одат на факултет, работат, приватни бизниси тераат, се ангажираат за својата фамилија, за своето семејство, живеат во година и пол тешка политичка криза, која што имаше импликации врз сите текови во државата. Социјални, економски, инвестициони, обштествени и така натаму, ги инхибираше луѓето, ги инхибираше компаниите, влијаеше на порастот на GDP, влијаеше на пораст на инвестициона активност, посебно на домашните компании. Зошто? Паѓа во вода дека изборите биле фалсификувани, паѓа во вода дека избирачкиот список не чинел, паѓа во вода дека СДСМ ќе победела на избори, паѓа во вода дека ова е недемократска држава заради тоа што они предлагаат недемократски закони за медиуми. Паѓа во вода дека СДСМ има концепт како да ја води државата. Испаѓа на виделина дека живеевме во период на година дена на фалсификати и монтажи кои што се докажува со новиве случаи. Нормалниве луѓе кои што се огромно мнозинство во државата разбираат дека цела држава е влечена за нос од двајца-тројца неспособни луѓе кои што си замислиле дека ќе станат премиер, ќе станат не знам што во држава и по секоја цена ја уценуваат цела држава. Ја блокираат цела држава само да си остварат своја амбиција. Овие неколку година и половина државата функционираше на некој начин, условно кажано, власта го менаџираше процесот на функционирање на државата и покрај политичката криза во која што живееше државата. Меѓутоа, сепак оваа состојба на подолг рок е неодржлива. Ако прашањето ми е што во ситуација ако дојдеме во опција дека СДСМ повторно ќе одлучи да не излегува на избори, тогаш кризата веројатно би се продлабочила. Јас дозволете, можеби нема вие да прифатите или може дел од слушателите нема да прифатат, но политичката криза во Република Македонија не е политичка криза на институциите. Затоа велам, може да се одрази како политичка криза. Се одразува секако, но институциите не се причина за политичката криза. Причина за политичката криза е кризата во левицата во Република Македонија. И се додека таа криза во левицата постои, а постои подолго време, ќе има криза и во политичкиот систем. Што е пример, хипотетички се одржат изборите на 24 април. Резултатите горе-доле ги знае и секој граѓанин во оваа држава. Нема да има големи промени во изборниот резултат. Мислите дека ова раководство на СДСМ со оваа структура на политичка мисла, мислите дека ќе се помири, ќе прифати, ќе се повлече, ќе ја понесе одговорност и ќе дозволи на некои млади луѓе во СДСМ да понудат нов идеолошки концепт, нов политички концепт? Јас се плашам дека ако и да се помири, веројатно другите што ќе дојдат ќе бидат порадикални. Ако го следиме примерот од Црвенковски, па знаеме многу порадикален. Значи ние имаме политичка криза во левицата која е во нокдаун долги години, деценија, не знае како да ги верификува своите позиции, не знае како да ги пренесе пред јавноста, не знае како да направи партнери во својата политика, не знае како да соработува со другите обштествени фактори. Ево криза, огромна е разликата. Значи имате 300 на 500.000 гласа, тоа е скоро половина. Таквата позиција создава фрустрации, создава нервоза, ги затвара во тесен круг, сите околу нив кои што не стојат мирно на нивните мисли им се непријатели и ги радикализира.
И нормално е тоа што вие го велите дека ќе се радикализираат дополнително. Значи одржувањето на изборите може да се случи чудо и некој таму да си ја чукне главата и да рече луѓе готово, заврши, се обидовме на ваков начин 2008, не успеавме, се обидовме 2011, не успеавме, се обидовме 2014, не успеавме, еве 2016, нема да успеат. Треба да бараме чаре. Да, да бараме чаре. Додека трае политичката криза во левицата, ќе имаме импликации како некоја форма на поинтензивна или помалку интензивна политичка криза и во институциите на државата. Круг со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Повторно назад, поштени слушатели, во втората половина од денешниот круг веќе влеговме во она што значи суштински и сува политика во особено предизборието. Мој денешен гостин Илија Димовски. Димовски, пред некој ден прочитав еден интересен статус на социјални мрежи или кој вели дека Социјалдемократскиот сојуз или СДСМ опозицијата не градат фабрики. Имавме фабрика за медиуми, сега фабрика за идеи. Фабрика за фалсификување на афери и на лични карти. Шалата на страна, случајот е многу сериозен. Многу. Проценките, барем од она што да сега го има како неофицијални информации во медиумите, со оглед на тоа дека и одреден степен официјални, она што го соопшти на почетокот на обвинителството, истрагата покажува дека во Македонија некој веројатно сериозно работел на подкопување на не само на она што значи стабилност или со оглед на тоа дека фалсификување на лични документи е само по себе сериозен прекршок, меѓутоа и идејата за како што се развива ситуацијата за конструкција на таквите материјали, користење во конструкција на лажни афери, предизвикува исто така сериозно прашање за анализа. Опозицијата, барем до сега, лидерот на СДСМ и министерот кој што е од нивни редови во МВР, 8 најави дека треба да се расчисти до крај ситуацијата и да не се многу брза. Немаат некој поконкретен одговор, меѓутоа кои се вашите проценки овака од страна како, иако сте пратеник на владачката партија, сепак ваша оценка за целиот овој случај? Неколку стартни позиции. Вчера гледав пресот на Заев и го прашува некој новинар директно дали вие му дадовте материјали на лицето, како се вика, Чауш, како вика, Зекири. И он вика, истрагата ќе покаже. Значи, не го прашува дали Маријан Николовски му ги дал или не знам кој, го прашува дали вие сте му ги дали. И на тоа прашање, кога е лично прашањето, се одговара да или не. Така, нема што истрагата да докаже или да покаже, кога вие знаете дали сте... Истрагата може да докаже и покаже, ако вие покрај на него сте дали уште на 40 други, па не се сеќавате на кој сте дали. Втора работа, да, фрапантно е тоа што министерот за внатрешни работи повикуваше минативе 10 дена да не се брзало со истрагата. Но сакаме да расчистаме една работа. Прво, оваа истрага и оваа акција нити е започната, нити е водена од страна на Министерството за внатрешни работи. Тезата која што Заев се обиде да ја продаде вчера на медиумите е лажна. Дека вели немало Оливер Спасовски да тера истрага за сам да се уапси себе или за да го уапси Заев. Не е точно. Оливер Спасовски врска немал за оваа истрага. Појма немал. Надлежност. Оваа истрага е отворена и е водена од јавното обвинителство. Оливер Спасовски знаел толку колку што знаел Илија Димовски и Маријан Николов. Му биле дадени личните карти од страна на новинарот на Фокус, тој по сила на закон ги предава на јавно обвинителство, кое што е единствено надлежно за водење на истрага по новите процесни закони во Република Македонија. Значи, Министерството за внатрешни работи не ја води истрагата, нити ја отвара истрагата, нити ја води истрагата. Така да, Оливер Спасовски не знаел нити дали е отворена истрага, освен ако не го чул тоа од медиуми, нити до каде е истрагата, нити какви оперативни активности ќе превземе јавното обвинителство, нити па што се сега има во доказниот материјал. По сила на закон нема пристап до тие информации. Разбирате? Да. Затоа да расчистиме.
дека Оливер Спасовски не знаел и не знае, иако е министер за внатрешни работи. Втора работа. Она што го слушнавме овие денови од медиумите како делови од она што било фатено, е веројатно многу ситен дел. Зошто го велам тоа? Заради тоа што имаше информација во некои од медиумите дека досега се обработени само 15% од сите материјали кои што биле фатени кај овие три лица. Бекири, Сума и брат на дали на Бекири, дали да, веројатно на Бекири. Значи само 15%. И се по логика на предпоставка. Ако се 15% само обработени од обвинителството, колку од тие 15% ги разбрале медиумите? 3%, 2%, 1%, 10%, а макар и 15%. Значи ние сме во фаза во која што веројатно допрва ќе бидеме изненадувани од тоа што све е најдено таму. Може нема ништо дополнително, но оставам простор дека тоа што досега го знаеме е многу малку. Тама имаше и тие информации на сериозна нишка во тој процес, тоа е комуникацијата на овие структури на СДСМ со осомничените Она што го видовме, лидерот на СДСМ потврди дека да. Она што го видовме пред неколку дена беше укажување дека министерот за внатрешни работи во последните 10 дена пред акцијата, но и претходно долг период бил во интензивна комуникација со еден од овие три лица. Втора работа, Заев сам потврди дека имал комуникација со станоци, ги видовме сликите, во штабот на СДСМ, во канцеларијата на председателот, со дури дека бил член на СДСМ. Дури ја еден детал што го забележав на таа слика е дека лице во Бекири во канцеларија кај Заев легол на куси панталони. Као по дома. Значи, јас искрено ви кажам, во штабот на ВМРО ДПМН толку години сум присутен, никогаш не сум видел внатре некој да влезе на куси панталони, уште помалку да влезе во кабинетот на председателот на партијата на куси панталони. Тоа се некои стандарди кои што, нели? Апсолутно. Од друга страна, тоа што го прочитавме во медиумите, вели дека овие лица и претходно биле судени и обвинувани за вакви криминали уште пред 20 години. Тоа е период во времето на, мислам дека 2004. Така некако. Имаше, мислам дека во тогашен вест имаш детални информациите, но излегува по порталите. Така да имаме ситуација во која што не е спорно дека председателот на СДСМ и генералниот секретар на СДСМ, кој што е министер за внатрешни работи, биле во интензивна комуникација со лица кои што имаат тешко криминално досие и кај кои што еве тоа условно да кажеме дека не е проблем. Нели комуницираат со сите, но кај овие лица се пронајдени материјали и се пронајдени докази кои што даваат индикација дека токму од нив се правени и создавани некои од најзначајните политички афери во последната година дена. Пасошите пред избори, тоа беше малце од поодамна, и личните карти пред овие избори, со кои што требаше да биде докажано дека ВМРО ДПМН фалсификува избори. За подсетување дека она што беше исто во истрагата, ниту една од оние 105 лични карти кои што беа предадени не била употребена во... Значи требало да се создаде впечаток во јавноста. Како се направило тоа? Се пласирале тие лични карти кај медиум кој што е во целосна координација со работата со Социјалдемократскиот сојуз. Треба да видиме сега дали и медиумот бил свесен дека е вовлечен во игра. Или не? Тоа веројатно што би рекол Зоро за да ги покаже. Правиме тука уште една кратка пауза. Круг со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Во финалето на денешниот круг, мој денешен гостин Илија Димовски, пратеник на влачката ВМРО ДПМН, зборувавме за неколку теми во последниот дел околу она најнова скандалозна афера со личните карти и производството на фабрикувани афери во Македонија. Димовски, изборите имаат кампања, пред кампањата е веќе условно кажано почната, се гледа од авион кој ќе биде стратегијата на опозицијата. Тука е поприлично јасно и стратегијата и на власта на действување, меѓутоа
пресретнувањето на или оваа акција што беше за чистување со личните карти и истрагата, всушност е веројатно можеби еден вид на некој пресретнување на некои афери кои би можеле да се појават, меѓутоа тоа не исклучува варијантата дека тие сепак нема да се појавуваат во медиумите. Како вие ќе одговарате како владеачка партија на сите овие можни со оглед на тоа дека јасно е дека опозицијата на овие избори ќе оди со деградација на комплетна на владеачката партија? Нека оди. Тоа го прави веќе долго време. Значи не е ништо ново. Ова фабрикување на лични карти и на пасоши само еклатантно и јасно покажува дека фабрикуваат и фалсификуваат се друго. Меѓу другото, еден нови за фалсификување на една слика со невешт овид. Не невешт. Значи, ја вака извинете, може многу човечки ќе се изразам, ама човек треба да си ја мавне главата од маса за да се обиде да разбере во кој филм живеат луѓето. Не покажа ли дека опозицијата всушност можеби нема никаква креативност? Нема, јас тоа го кажувам, ние живееме политичка криза во која што фатена целата држава заради политичката криза во левицата. Ти вади пратеник на говорница монтажа од слика која што за 5 минути откривме дека е монтажа. На прв поглед му ја покажавме и му ја повторивме 10 пати. Не, најдовме оригиналната слика од која што е монтирана. Не се извинуваат. Не признаваат дека сгрешили. И сега си велам, чим монтираат за да ги оправдаат Спасовски и Заев, сами се свесни дека се длабоко кал со оваа афера. Сакав да споменам дека фрапантна работа. 70.000 разговори се наведени во компјутерот на еден од овие осумничени. Кој ви гарантира дека нема други 70 на други места? Тоа прво. Второ, прочитавме вчера дека фолдерот во кој што стоеле тие 70.000 разговори се викал СДСМ во компјутерот на овие. И трето, кој ви гарантира дека тие не се фалсификувани, монтирани, лепени, прелепувани, она фамозна интересна реченица која што излезе од реакциите на ВМРО ДПМН? Да. Дека можеби токму овие луѓе не го правеле истото што го прават со личните карти. И кој гарантира дека тие 70 таму нема приватни разговори. Чисто приватни разговори за уцена, не знам, на луѓе кои што можеби немаат врска директно со политика. Многу интересно, значи па ќе ви кажам, ова веќе политичка сцена е многу луцидна, многу луда, многу ненормална, како да ви кажам. Имаш еден ден во кој што Заев дава изјава пред суд и кажува дека само јас знам како треба да се чуваат овие софистицирани, не знам какви таму епитети користи за да ги изрази своите чувства за неговите материјали. И само он знаел. Катица не знаела, државата не знаела, министерството што го води неговиот генерален секретар не знае, никој не знае, он знаел само како да се чуваат тие материјали, зашто во нив имало, пазете, државни тајни и приватни приказни. Државни тајни подсету. Вика, само јас знам да ги чувам и додека не бидам јас сигурен дека државата обезбедила услови како да се чуваат, не ги предава. Не поголем од државата, но попатно, после еден ден се наоѓаат 70.000 разговори кај човек кој што имал редовни состаноци со Заев. Ме разбирате? Значи Заев знаел само да ги чува, ама не ги чува. И сега, образ Џон. Како да ви кажам, значи, на нормален човек тоа да му се случи, во 24 часа, нема да излегува од дома 24 години. Нема да излегува од дома 24 години. Мака нема. Испаѓа на пресконференција, кажува дека обвинителството ја води истрагата, после 2 сати кај Жане Лупевска на Телма, кажува МВР немаше да отвори ваква истрага. Во 2 сати разлика он кажува комплетно, значи 180 степени различна работа за иста тема. И свикаш или нешто пропуштив, или не разбирам. И тоа, таквите состојби ситуации ќе не се случуваат и во текот на изборната кампања. Прашањата се многу сериозни. Мислите ли дека, јас пак ќе се вратам на почетокот, мислите ли дека ние ќе успееме со изборите во април да излеземе од оваа политичка криза, или таа ќе се
продлабачи уште повеќе со оглед ако дојдеме во ситуација да опозицијата повторно не ги призна резултати. Пак има две битни работи. За првата зборував, не сакам да ја повторувам, тоа е околу политичката криза и кризата на капацитет на левицата. Втората работа е тоа што не само објективната да речеме јавност која што не припаѓа ни лево ни десно, туку мене ме радува тоа што веќе членови на СДСМ и на функции со кои што службено комуницирам, професионално, но и луѓе со кои што имам нормална приватна комуникација, се членови или симпатизери на Социјалдемократскиот сојуз, јавно и нескриено веќе ги коментираат со негативна карактеристика постапките на опозицијата. Тоа значи дека ние ќе дојдеме во момент кога ќе ја сватиме целата манипулација што ни се случува во овие 2 години. Ќе дојдеме и се движиме во тој правец. Ќе заврши моментот кога и членовите на СДСМ ќе му дозволуваат на Заев да им кажува дека изборите биле фалсификувани. Ќе заврши. Се движиме кон тој правец. Ние да не звучи дека ја премногу се грижам за СДСМ. Објективно кажано, ваква СДСМ помага ВМРО да помогне да биде на власт. Но создава криза на државата. Треба да дојде момент во кој што ќе се случи некоја си катарза внатре во левицата, дали во СДСМ, дали генерално во левицата, како политичко движење, и искрено се надевам ден побрзо и кадровскиот потенцијал, но и мисловниот потенцијал да биде променет. За да сведеме дебатата дали е подобро да градиме пат за Прилеп преку Градско или треба да градиме пат за Прилеп преку Бабуна. Веројатно такво нешто ќе почека. Ама треба да бидеме свесни дека тоа е. Во Така. суштината на политичката битка е апсолутно дека Дали, тоа ако има државата пари, а има, за да гради пат за Прилеп, кој што ќе има 4 ленти, Меѓутоа, дали е добро да биде тој пат преку Градско, што значи географски, што значи популационо, што значи економски, или тој пат треба да го градиме преку Бабун. Тоа е политичката дебата што треба да живееме во нормална држава, а не фалсификувани лични карти во некоја куќа во Чаир, како да ви кажам. тоа е така, меѓутоа очигледно на опозицијата во Македонија, а и не е само во Македонија, ако ги земеме примерите и други држави у регионот, имаме такви случаи на левица која што има веројатно недостаток на, односно криза на идентитет. Левицата има секаде во Европа. Така што Не е секаде во Европа, во овие посткомунистички држави, заради тоа што они формално кажаа дека ги прифаќаат модерните левичарски, европски, социјалистички и социјалдемократски идеологии, а истите луѓе остана, или па нивните деца кои што владееа со таа структура во време на комунизмот кога имаше монопартиски систем. Така да персонални се проблемите повеќе. Пред Милија Димовски, мој денешен гостин во круг, разговаравме на политичките состојби во Македонија. Чинам дека дадовме добри одговори на многу суштински прашања. Почитувани слушатели, емисијата Круг е на Радио Трговското друштво Радио Слободна Македонија. Уредник и водител е Марија Николовски. Денеска е 23 декември 2015 година. Емисијата е во продукција на Радио Слободна Македонија. Оставам со убав ден. Пријатен денот. Круг со Марија Николовски на Радио Слободна Македонија.